Пинда, од неодамна Беласица има ново лого, го нема кенгурот. Зошто? Случивте на ново лого, сметате ли дека е неподобно? Како? Па, за логото може да кажем, логично е как се менуваат времењата и се менат и логата, и на фирмите, и на клубовите, и знаете, оти е много нормално ова да се смени. За кенгурот можем само да кажем, оти не одговара на нашето подневје. И нема ништо посебно на новото лого, него едноставно ставена е топката и се пише Беласица, ФК Беласица. Со ова ново лого, за две сезони, може ли Беласица да ја видиме во прва лига? Се надевам.